Светската лингвистика може да здивне. По кој знае кој пат, проучувачите на јазикот и на неговата етимологија наоѓаат одговор за секоја дилема која ги мачи сите специјалисти кои ја изучуваат оваа дисциплина. А кој и да знае, дека се било толку едноставно и лесно. Библијата треба да се чита Евангелието, прво беше зборот, зборот беше во Бога и Бог беше збор. А од каде излегува зборот? Зборот одлегува од уста, или србите би рекле из уста. Па што е Исус? Исус е из уз. Изустен збор. Влијанието на македонскиот јазик не е само клучно за разбирање на христијанството, туку тоа очигледно придонесува и за разоткривање на имињата и изразите значени за хиндуизмот. Тие што не веруваат, само треба да се соочат со доказите. Јама, зборот е генерички врзан со јамка, и тоа е автореферентната јамка или јама, а за да биде поинтересно, на санскрит јама раджа е богот на подземниот свет. Тој е со Шива и Шакти. Буквално Шива, превире е жива. Да. Живост. А Шакти е дупка. Шакта на старословенски е дупка. Да, шакта. И светската медицина треба да се поклони на нашите знаоци. Со исклучителна мудрост се разобличуваат тајните кои фармацевската индустрија, заедно со длабоката држава, Бајден, Фаучи и Бил Гејтс, толку долго ги криеле од сите, со намера да им го сменат кодот на луѓето. Они го викаат модерна. Во суштина, што значи модерна? Модерна значи моде, мод, моде, РНА. Значи, нешто што е модератор, односно модулатор на РНА или во превод рибонуклеинска киселина. И не е само тоа, туку со сета сериозност е отворена понудата и за нунковци. Оти по своје наоѓање им се одредуваат соодветни називи на инфекции и болести, некои дури непознати, сигурно не на заразените, а камоли на преносителите. Сомнеш постои и околу изумителите. Новиот вирус се вика СИРС, СЕРС, не сум сигурна, ама веќе го пронајдоа што значи СЕР, поречник е пророк, нешто така беше, ако не се лажам. Веројатно дека е така некако. Инаку би поверувал дека такво нешто може да биде само плотна имагинација или на не дај Боже фабрикувана информација, како она за која стотина пати е докажано дека е неточна, ама упорно му се припишува на Мел Гибсон и пак е тема за дилема. Дали можат да бидат нормални луѓе кои што пијат крв од бебиња и кои што, не знам што, јадале месо ли од бебиња? Тој дел него ни прочитав, тоа е страшно. Има, тоа е, треба се објаснови тоа, ама осетлива е таа тема. И на крајот, доколку некој се измачува со вакви осетливи и тешки теми, а тие влијаат на неговото расположение. На располагање стои квалитетна терапија. Во мојот Инстаграм, Директ Месенџер, постојат пореки каде што имам милион комплименти дека сум многу отворена, искрена личност и луѓе што биле во депресија сум ги извадила од депресија. Пред употреба, детално проверете го профилот на социјалните мрежи и убаво погледнете го видеото за кое се тврди дека е упатство за лекот. За индикациите и негативните реакции, консултирајте се со вашиот лекар или фармацевт.